Бебе починало во стомакот на родилката од Битола откако и била дадена таблета да го испровоцира породувањето, ама родилката била пратена дома од лекарот гинеколог кој бил дента на смена. Кога родилката се вратила ноќта во болница да раѓа, веќе било доцна. Дежурните лекари виделе дека бебето страда по бојата и исцедокот на водењакот, се обиделе да ја породат родилката и да го реанимираат бебето, но му немало спас. Директорот на Битолската клиничка болница, доктор Александар Обедниковски, во порака го потврди случајот, но не дава детали, туку само кажа дека денеска во 14 часот министерот за здравство, доктор Фатмир Меджити, доаѓа во посета на болницата. Битолското обвинителство засега нема информации за случајот утрово. Лекарите од гинекологија биле на состанок со директорот, кој пак им предочил дека ситуацијата е особено чувствителна. Дотолку повеќе по смртта на малата Јана Христовска, која пред речиси 20 дена почина на детското оделение откако прими инфузија, и по смртта на 12-годишното момче од бителското село Лера.